Денес 17 декември православните верници ја слават светата великомаченичка Варвара и свети Јован Дамаскин. Света Варвара е еден од поголемите христијански празници, посветен на светата великомаченица и обично се празнува со домашни служби. Светата великомаченица Варвара настрадала во 306 година. Незините мошти се наоѓаат во Киев, а светото предание сведочи дека таа повеќе пати се јавувала, некогаш сама, некогаш со Пресвета Богородица. Инаку за свети Јован Дамаски, за него е познато дека му била пресечена раката, но по долго молење пред иконата на Пресвета Богородица, раката му зараснала и затоа можеме да сретнеме во црквите и икона со ликот на Пресвета Богородица Троеручице. А нешто за свети Никола? На денешен ден православните христијани варат пченка за да се завари, да се затече житото во полето и во амбарите. Во некои краишта со овој празник е поврзан и обичајот полазник. Се смета дека на овој ден денот и ноќта се заваруваат, односно имаат еднакво време траење и од овој ден па се до свети Игнат денот расте колку врв од игла. За овој ден луѓето спремаат разни житни продукти, се варат, најчесто тоа е пченката, при што на луѓето се дава блага пченка, а на добитокот да се дава солена пченка со цел да и со желба да наредната година биде плодна и берекетна. Во некои краеви во Македонија се верува дека оној што ќе влезе прв во куќата наутро се вика полесник, односно се смета дека е добро тој човек да е солесен полес и го сметаат за среќа. Со денешниот празник започнуваат и неголемите зимски христијански празници.